пуштањето во употреба на експресниот пат Штип – Кочани, делница Крупиште доцни цела година. Залутани автомобили на погрешен пат поради неинформираност на возачите за правецот на движење по новиот асфалт и патот за кој сметаат дека е пуштен во употреба, се секојдневие на оваа сообраќајница. Проектот тежок 19 милиони евра не тапка во место, но постојано ја пролонгира конечната финализација. Иако изведувањето на работните дејности во поволен календарски период од годината не беше лимитирано од ковид состојбата, факт е дека во овој случај финализацијата на исчекуваниот проект се одолговлечи. Најновите најави се дека конечно официјално пуштање во употреба сепак ќе се случи кон крајот на овој месец. До крајот на годината треба да завршат. Овој пат ќе биде пуштен за до крајот на месец, до 30 септември, да. Финалните работи кај нас се само електриката, монтирање на ормари и да се пушти главниот довод. Негде околу 1500 метри е главниот довод. А целата е 90 столба, негде околу 2,5 километра е. Канделабри од 8 метра се и има 90 столба. Интензивните работи на еден од трите експресни патишта во Источна Македонија наговестуваат дека наскоро конечно ќе се случи неговото пуштање во употреба. Инаку, договорот за изведба на овој капитален проект во регионот во 2017 година беше потпишан помеѓу градежните фирми Гранит и Бетон како членки на конзорциум и јавното претпријатие за државни патишта.